Една приказна за генерација која што е погрешно разбрана, секогаш погрешно разбрана. Јас се потрудив овие три женски ликови да не бидат ликови, односно, како што се сите девојки млади, дека не се млади девојки кои што зборуваат само за момчиња и љубовни проблеми, туку се бават со многу посериозни теми. Нашата држава има голем проблем со селење и тоа е на некој начин спомнато, сега не би кажал повеќе од тоа. Фалат дефинитивно места каде што младите може да се собираат, да свират, да прават било што да прават, да се дружат, фалат места каде што млади може да се дружат. Тоа е на одреден начин раскажано тука. Младите се соочуваат со многу специфични финансиски проблеми кога влегуваат у светот на возрасните. Безвременска приказна за три другарки кои што едноставно мораат да си го најдат сопствениот пат во светот. И дали тоа ќе ги раздели или ќе ги приближи. И овие три ликови се на прагот на растењето и се соочуваат со сите околности кои што животот им ги налага. Со самото тоа автоматски и другарството им е на испит.